Присуствуваме на асфалтирање на улицата Руджер Бошковиќ на територија на општина Карпаш. Господине Куслевски, еве работите на ова улица. За колку метри станува збор, кога станува збор за асфалтирањето? Овака, сакам само да кажам дека во овој момент отпочнува се врши уградување на асфалтот, конструкција, колвозна конструкција. Меѓутоа, пред да се почнат овие работи, претходно извршивме санирање на фекалната канализација, односно приклучување на овие стамбени згради, каде што изградивме нови ревизиони шахти на самата улица Руджер Бошковиќ за подобро одводнување на фекалната канализација, кој што долги години имаа проблем со одводнување на фекалната канализација. Откако се заврши овие реконструкции на фекалната канализација и реконструкции на тротуарите, се отпочнува денеска веќе се отпочнува со уградување на асфалтот на асфалтната колвозна конструкција на улицава Руѓер Бошковиќ во урбана заедница Карпуш 2. Можам да кажам дека оваа улица е со должина од 430 метри колвозот и широчина од 3 метри. Така да очекуваме во текот на денешниот ден да ги завршиме во целост асфалтерските работи. Евидентно е тоа дека се работи на цела територија на општина Карпаш. Што е следно како фаза на асфалтирање, евентуално поставување нови рабници, тротуари и така натаму? По завршувањето на асфалтерските работи на оваа улица Руѓер Бошковиќ се преминува на наредните во истата оваа урбана заедница Карпуш 2, асфалтирање на улица Веселин Маслеша, 140-160 метри должина, тоа е пред Драмскиот театар, и на улица Бранислав Нужич. Откако ќе завршиме со асфалтирањето на тие улици, покрај тоа треба да извршиме реконструкција на тротуарот кај Драмскиот театар на улица Веселин Мастеша до Никола Тесла. Тоа се оние поголемите работи што треба да ги извршиме овдека, покрај тоа изведување на патеки, тротуари, проширување парки места и така натака, се што е потребно на граѓаните во оваа урбана заедница по нивно барање. Тоа е делот што го имаме во оваа урбана заедница. Покрај оваа урбана заедница на општина Карпаш имаме работа на во повеќе урбани, во сите урбани заедници, каде што ќе извршиме покрај асфалтирањето на улици, изведување на реконструкција на тротуарите и реконструкција на фекалните канализации и атмосферски канализации. Во моментот се отпочнува со работа на атмосферска канализација на улица Будимпештатска према Московска и треба по улица Московска. Значи тоа се две канализации. Имаме една канализација на кракот од Миле Поп Јорданов кај Австријската амбасада до према кулата број 40. Вршиме во овој момент реконструкција на тротуарите на улица Милан Марковиќ, на улица Пијанец и Крчин. Дали тоа значи дека ќе имате долго, топло, градежно лето? Ова лето нема да имаме одмор за никого, така да сите денови до максимум ќе ги искористиме, сите добри денови и комплет од секој ден работен ден ќе настојуваме што повеќе да извршиме своите предвидени работи со динамичкиот план за извршување на реконструкции и градежни работи на сите урбани заедници во општина Карпаш, каде што се надевам за доброто на граѓаните и самите они ќе го почувствуваат тоа и ќе бидат задоволни.